екипата на 1 ТВ е во Подгорица со оглед на тоа што транзитот на поранешниот премиер Никола Груевски се одвивал низ неколку земји, тоа тргнувајќи од Македонија во Албанија, од Албанија во Црнагора, од Црнагора во Србија и од Србија во Унгарија. Како што кажа самиот, со нас е главниот и одговорниот уредник на Црногорски виести и ќе поразговараме за тоа како, бидејќи медиумот беше пренесуван во македонските, црногорскиот медиум беше пренесуван во македонските медиуми, објавија веста дека Груевски всушност поминал од Албанија во Црнагора. Господине Косович, ви благодарам што сте гостин во ова информативно издание на 1 ТВ. Нема, чему драго ми да благодарам. Вие сте медиумот кој што ја објави веста дека Груевски преку Албанија поминал во Црнагора, од Црнагора завршил во Србија, од Србија во Унгарија. Како дојдовте до оваа информација? Mi smo već u srijedu popodne došli do prve informacije da je Gruevski preko Crne Gore otišao dalje. Sad mi u tom trenutku nismo znali da li on iz Crne Gore direktno otišao u Mađarsku ili kao što se na kraju ispostavilo preko Srbije. И на крај дали преку Србија прошол понатаму. Тие информации ги проверивме со колегите од Албанија, имавме и контакти со Македонија, да видиме што се случило и секако ги контактиравме изворите во полиција кои потврдија дека Груевски преку граничниот премин во Албанија влегол во Црна Гора. Предвечер тог дана, затим и да е тоа било sa vozilom Сето тоа се случило со возило на унгарската амбасада во Тирана, со унгарски дипломати. И потоа добивме информација дека го презеле други двајца дипломати унгарски. Тоа е амбасадорот на Унгарија и потоа преку Враково влегле во Србија, потоа имавме прва информација која што се состоеше дека Груевски практично поминал Црна Гора, влегол во Србија и саатницата прецизна. Ви изненади ли тоа што и покрај тоа што немаше меѓународна потерница за Груевски во тој момент, тој легално ја поминал границата од Албанија во Црнагора со своја лична карта. Ви изненади ли тоа што се работи сепак за личност, односно политичар кој што своевремено беше еден од најмокните, можеме да кажеме, на Балканот, тоа што не реагирала полицијата, како во Албанија, така во Црнагора, па се задржал и неколку часа во Црнагора пред да пројде во Србија. Изненади ли таа, условно кажано, неефикасност? Па нас ја највише занимало у том trenutku, пошто се први информации во тој момент не интересираше, бидејќи првите информации беа дека бил прошол низ Србија. Ние не очекувавме дека ќе дојде информацијата дека дошол во Албанија во Црна Гора и потоа утврдивме дека со лична карта државјаните на Македонија може да влезат. До тој момент немаше потерици налог за апсење. Така што кога во прашање црногорската безбедносна структура има тони потврда чиста дека скенерот покажува дека не се работи за барана личност. Они едноставно не можеа да постапуваат по тој случај, бидејќи сите законски процедури во тој момент се запазени. Мислам дека е пропуст на македонските власти, доколку нешто така се очекувало, морале да реагираат и да остават простор да реагираат партнерските служби од соседните земји. Доколку се работи за позната личност или пак очекувана постапка, да ипак сви кажу тоа е било потпуности легално, човек е ушао со личном картом како што тоа е потполно легално со лична карта како што дозволува законот, влегол и излегол од Црна Гора со лична карта. Сега останува да се види улогата на унгарските дипломати, зашто биле потребни они да помогнат, зашто го смениле возилото, бидејќи имаме податок дека променил 2 возила.
i ostanува прашањето како од Србија влегол во Унгарија. Тоа се веќе информации кои ми нема. Тоа се информации кои што ги немаме. Што изминатите неколку денови, ова беше буквално една сложувалка која парче по парче се излегуваше во јавноста, во медиумскиот простор, заинтересираноста е голема. Нема секако да ви речеме да ги кажете вашите извори нормално. Меѓутоа, колку беше тешко да се дојде до овие информации со оглед на затвореноста на самите институции за официјални информации по повод ова бегство? Па, дакле, нашите се информации све биле незванични. Нашите информации беа незванични. Ali kad smo saznali da će se upravo но кога дознавме дека полицијата заради интерес на голем број на медиуми, како што дека ќе се огласат и званично, дури тогаш знаевме дека нешто званично ќе има и таа информација која протече низ албанските медиуми првен, го создадува тој ланец кој што подоцна изврши притисок врз институциите за на крај ние да бидеме први кои што ги имаме ексклузивните детали од каде Груевски влегол со чиво друштво и како излегувал. За крај би ве прашал дали очекувате бидејќи ги следите работите на терен, ја знаете како функционираат институциите во Црна Гора, дали можеби очекувате да има некакви мерки кон Унгарија пред се поради вмешаноста на заменик амбасадорот и на конзулот со оглед на тоа што Црна Гора е дел од НАТО? Па тоа ќе видите шта ќе дали ќе Министерство ванјски послови. Тоа допрва ќе го видиме дали Министерство за надворешни работи на Црна Гора ќе има некоја реакција. Мислам дека е тешко да се предвиди, особено стриктно легално гледано, бидејќи е сето тоа легално, законски. И институциите едноставно на тој начин се оградуваат од по се судејќи контроверзниот чин. Бидејќи избегнат екс-премиер на соседна држава, барајќи азил, pozvati na to da nije bilo legalnog, odnosno zakonskog osnova da se djeluje. Предпоставам дека ќе се повика дека сето тоа било легално и дека таму ќе се заврши работата. Дел од ова информативно издание на Еден ТВ. Hvala vam.